Заедно со акцијаши Скопје, тука се и претставници од Сојузот на волонтери акцијаши на Република Македонија. Така, и гледаме. Извинете. Ученици гледаме? Ученици има и плюс и од Паланка. Која би била следната активност ваша? Реков дека ова е само еден дел. Значи, програмски Еко Куманово има три фази. Значи, ова е прва фаза. Втората фаза е риљањето и садењето. Значи, прво се оди на припрема на терен, дури тогаш ќе се вршат оние работи кои се предвидени. Инаку, целокупната оваа активност беше предвидена да заврши утре, меѓутоа од технички причини се договоривме за да не се навраќаме повторно на оваа иста локација. До крајот на јули месец, значи уште еден месец се пролонгира да се заврши комплет. И на крај останува на самите жители да си го одржуваат. Тоа е тоа. Фала.